Нашата Симона Петровска е пред затворот во Идризово со најновите информации за обидот за бегство. Симона, што говорат последните официјални информации? Така е, Павле, сцена како на филм утринава се случила овде во затворот Идризово, откако затворската полиција во обид да ја сузбие можноста од обид на осудените лица откриле ископан тунел долг 60-ина метри, а недостигале уште неколку метри за да се дојде до главниот преграден ѕид овде до затворот. Инаку, според неофицијални информации, тунелот бил добро осмислен, се копал најмалку 4 до 5 месеци, а во него имало потпорни греди и добро осветлување. Повеќе за овој случај од директорот за извршување на санкции. Од она што ми го кажа од КП Дом Идризово, точна информација, при планирани активности за рушење на некои делови на стари објекти, потврдени се и сомнежите од другите институции дека има нешто недозволено во кругот на КП Дом Идризово. И сега во моментот се упатувам кон КП Дом Идризово да видам на лице место за што станува збор. Точно дека има некој тунел ископан. Должина, не знам точно која должина. Има таму институции кои што утврдуваат сите тие работи. Во меѓувреме, додека се одвива филмското бегство на осудените лица, премиерот Димитар Ковачевски го разреши директорот на казнено-поправниот дом, затворот Идризово, Шпен Тахири, во продолжение изјавата на Ковачевски. Денеска на седница на влада донесовме одлука за именување на нов ВД директор на казнено-поправната установа Идризово, КП Домот Идризово. Досегашниот директор беше разрешен од функцијата, а за нов директор на затворот Идризово, на мој предлог е именуван генерал мајор магистар Зоран Јовановски, кој што има богата професионална кариера, пред се во Министерството за внатрешни работи. Во текот на својата професионална кариера поминал обуки во Полициската академија во Луизијана, организирана од Американската амбасада, потоа обуки во Франкфурт во Германија, во обуки во Соединетите Американски Држави, организирани од страна на Министерството за правда на Соединетите Американски Држави, потоа обуки во Северна Ирска, обуки во Турција и обуки во Англија. Се работи за врвен професионалец, кој што денес е именуван за директор на КП Домот Идризово. Павле, инаку во моментов овде во затворот Идризово се безбедносни служби, службите на Министерството за внатрешни работи и градежна механизација. Секако остануваме овде да го следиме случајот, секако со нови информации и детали во следното информативно издание.